зборуваат за достоинство тие кои треба да ја наведнат главата и да побараат прошка, затоа што 11 години газеа на достоинството на својот народ. Тие кои 11 години владеа со страф и уцени, тие кои ги украдоа парите на граѓаните, ја изолираа земјата, не наполнија со омраза и не дозволија да гледаме напред. Тие, чиј лидер избега со парите на граѓаните, додека тие денеска се трудат да го вратат неговиот начин на владење, со страф и уцени, за да се богатат на сметка на иднината на својот народ. Зборуваат за достоинство тие кои Охрид го пазареле за гласови за избори. Тие кои ве уценуваа и ве понижуваа да им го дадете гласот. Тие кои ги фрлија на милост и немилост, и Курбиново, и офицерски дом, и се што е наше, автентично. Тие кои власта ја гледаат само како шанса за лично богатење, а нашиот народ за нивен слуга. Тие не заслужуваат втора шанса за да продолжат со тоа. Граѓаните на Македонија денес се граѓани на светот, еднакви со најмоќните во НАТО, со отворени преговори за Европската Унија, со потврден и зачуван идентитет, со македонски јазик признаен од цел свет. Од тоа, поголемо достоинство нема. Граѓаните денеска се адресата каде ги враќаме парите, заради тоа што не ги трошиме на стиропор, ниту на бели палати. Да ги оставиме на задните политики таму каде што им е местото, во минатото. Бидејќи тие само зборуваат, а ние се погриживме и за природното, и за културното наследство, и за езерата, и за Курбиново, и за офицерскиот дом, и за македонскиот јазик. За нашиот автентичен македонски идентитет, за достоинството. Почитувани граѓани, се изборивме за слободата заедно. Ја поставивме државата на вистинскиот пат. На 15. јули заокружете 3, за да продолжиме заедно и да го завршиме започнатото. Да ја одржиме последната лекција. Режим никогаш повеќе.